i to čas za jedno novo utro. Vreme za bebe, vreme je za bebe. Вајко ми е втор сопруг. Пред него имав брак. Се омажив на 20 години, Ана е родив, првото моје дете, на 23 години. Може ви кажам дека не ја запознав, се влюбив на прв поглед. Значи, и првиот контакт со мене, со неја беше, јас се викам Вајко Биобиоски, од Гостивар, и ти ќе ми биде жен. Машките, двата сина, после Ана што се, вториот и, третиот, машки така се малце уште по паметот им лета, а девојчето Лана, која што има 4 години, таа е така понежна, по принцеза, и Никола, малиот, он е пргав, за сега е он најмал, сега ќе добие конкуренција. Мислам дека најмногу... Најмногу се служувам со Влајко, поради тоа што е најинтелектуално способно, да кажем, од останатите. Од ја не повеќе насечен кон спортот, тука јас не можам да го придружувам, поради тоа што не сум таков тип. Одат во школо, Влајко и Огњен, второ и трето одделение, Лана и Никола одат во Градинка, а Ана е четврта година средно медицинско школо. Можам да кажам дека најдобра другарка ми е мајка ми и со неја најмногу сакам да се дружам. Одлична е ученичка, очекуваме од неја и самата сака утре да биде докторка и ние сме, таа ни е понос во семејството. Не е тоа некој преголем напор како што изгледа вака во едно шестилетно семејство. Се си оди со некоја своја одредена етапа, во некоја хармонија, значи сите работи се одвиваат, поради тоа што има воспоставено ред и се придржуваат децата на некој начин до тој ред. Понекогаш ги носи, мете, да се порадуваат, да го видат бебенцето, па да видат како му чука срценцето и така. Довагиат со нас. Јас сум Ана, првото дете на Веснина Влајко. Учам во Средното медицинско училиште Доктор Панче Карадјозов. Имам три брата. Моментално сме во ишакување на четвртиот брат, односно шесто дете. И тука е мојата најдрага сестричка Лана. Време е за бебе. Секоја раѓање е посебна приказна. Меѓутоа, сепак се во тука во нашава болница, сега имаме нова болница, одлични услови. Ти си подо твоја на 4 сантими негде, сега го слушаме срцето на бебето, така наречено ЦТГ, и да ги видиме контракциите што ги има матката, и полека ќе го спремаме целиот процес, за да кога ќе се отвориш уште малку, значи кога грлото на матката уште малку ќе се отвори, ќе те префрлиме горе во родилна сала, пошто сакаше да ја боцнеме Весна за безболно породување, ќе организираме и тоа, ќе ја боцне анестезиологот од позади, така наречена епидурална аналгезија, и ќе продолжиме понатака со раѓање. А сега, додека сме уште доле, може да си се подружите, да се видите малце, вака личи дека е се добро. Меѓутоа, мора едно 10 минути да полежеш вака да го видиме како е бебето. Отлично, ќе се видиме. Лајко, ти да не се плашиш, возбуден. Да не гнем, ја да не убија сочу. Ајде, поверите.
очите, ајде диши, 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 фати си ги сега нозете. Така, така, браво. Полека, Весна, полека, полека. Отвори устата, отвори, напнувај се отворена уста. Браво, душо. Браво, е го, пее од ова. Нека се има една инфузија. Ете го, бебето. Ајде, живо и здраво да ви биде. Слатко. Така. Не, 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 Ајде, да се живи здрави сите, да растат, да те слушаат. Значи, рагањето не завршува со самиот момент кога ќе се роди бебето, иако тоа за родителите е главниот момент кога они највеќе, значи, се радуваат и новиот живот е создаден. Рагањето завршува кога пациентката целосно и постелката, значи плацентата, ќе ја исфрли од себе, матката ќе се контрахира и ќе помине еден определен период во породилниот бокс тука. Нека ви е жив и здрав, се днеши на фамилијата. Благодарам. Значи, ништо без добрите сестри и доктори. Да. Фала ви на едно. Марко, денес ни се породи 3950 со 53, а Абгар скоро има највисока оценка од 90. Значи, ова е најновото бебе на Влајко и на Весна. Ние сме имале чест и задоволство и предходните три деца заедно да ги рагаме. Ова ни е четврто заедничко породување и сите поминале во најдобар ред, благодарејќи на тој што Весна е послушна и почитува правилата и насоките дадени од докторот, значи од мене и од акушерката. Меѓутоа и ние се трудиме да максимално се поставиме во најдобро светло према сите пациенти, не само према Весна, за да на крај сите излезат задоволни од нашата клиника. Време е за бебе. Работица, кој ти ми им каже тебе? Ја сакаш сестра ти? Придоѓа Марко, срце. Мама? И мама. И мама, тоа ти избегла на дно. Како? Семна цима. Мико. Ема ве цима. Оче. Залечемо се на човек. Мама? Време е за бебе. Порогиот со Марко многу убаво помина. Ние сме стари муштери во болницата. Значи, една голема благодарност до персоналот, кој што е прекрасен и со својата насмевка, порогиот го прави многу, многу, многу по-безболен и по-убав. Марко ми донесе голема, голема среќа. Не беше планирано дете, но голема среќа ми донесе. Зема возачка, се вработив, децата супер. Се супер. Значи не верував. Но секако се во ова и сите овие дечиња
сето тоа? Хвала Богу, се трудиме, деца. Сето тоа се должи на нашата голема љубов со Влајко, да? И сето тоа не би било без тоа, зашто Влајко ми е голема поддршка. И физичка за помагање, затоа што ние немаме други, само ја и Влајко сме, и Ана, која што ни е најстарата керка и она ни помага. Се надополнуваме. Се надополнуваме, да. Едниот тако... Откаже другиот помага. Да. Мора да се знаје, затоа што во моменти треба стварно овие деца совесна што ги волиме љубов, но љубовта прави својата, значи тие деца треба да се образува, треба да се едуцираат, треба да се живи и здрави најпрво, да се осеќаат среќни, весели. Така да големата љубов го направи тоа. Децата го зачврснуваат добриот брак, а децата го разрушуваат лошиот брак. Така да ние и без пари некогаш, и болни, има секакви ситуации во животот, ние заедно и сложно пребродуваме се. И многу сме среќни, и Марко што ми се роди, многу сме среќни, и децата убаво го прифатија, Ана најмногу го чува, но и малите се уфрлуваат. Ако се мали, знаат да го чуваат, Оги поготово. Па дури и Лана и Никола знаат да му го дадат шишенцето од цуцлата. И ние немаме гајле. И вирус. Се шалиме, да, и вирусот, да. Се шалиме со Ана дека Марко е многу мирен. И стварно е многу мирен. Вика, многу е мирен затоа што е шесто дете, па не сака многу да не малтретира. Знае колку сме истоштени. Инаку денот не 24 часа, ни трае 85 часа. Околу децата, носи ги, враќа ги, храни ги, домашните обврски, значи сето тоа е многу, многу, многу ни е напорно, но ние сме многу среќни и никогаш не би се заменила за некој друг живот. Овој напор ми е сладок напор и супер. Ко има у нас светот најсреќен човек што е, тоа сум. Благодарен на Господ што ми даде бако човек да има кој сопруга, човек поред мене, да се осеќа човек потпуно ко маш, ко родител, ко све. Значи да ми роди шест деца, да ги чува, да ги огледува, ко свеќиња. Да си секојаш во секоја прилика, сегде, ко појава, дотерам, испеглам, некој се шалим, секојаш сами, да се мораш да се некој работи, да се откажа од многу, многу работи се имам откажувано, поготово таа ми е жртва. Ја се сетиле за здравје, за све, за све, за све. И се стварно Господу пала. Кони би се име сите, работата што е работа, значи обезбедување, сите кои мислят дека сите што работа обезбедување, колят без се люди, али да ви кажам, ова жена ми направи многу емотивен и за многу, многу работа ги смени. Многу свој навик ја имам на хранија, позитива, значи, и благодарам многу. Господ ми даја здравје и среќа. И на јеци, и на нашите деца. И да најавам уште нешто, 2015 година, најкасно, уште една девојче. Сара. Сара ќе си. Бери го, Нико. Еј, немој. Одзеам ли се? Уживам. Ники купаш? Ники купај на главу, Ники. Бери Марко, дар. Ники, смрти, Ники. Марко, купаш? Ладно, не знаю. Я пала в фармерке, что мы не знаем. Я спустя тебя. Иди дон. Ана, отвори, мамич. Отвори, брзи. Не можешь его, не можешь. Маска. Можешь я дам? Можешь я дам с кем? Пойму. Забезно. Не, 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 не
Ne pozva, znači, djeca, loši djeca. Pozva samo loši roditelji. Jedno, a drugo, i ostalite, znači, maškite se dresira, ženskite se vaspituva. Pogotovo sa devojčinjata imam mnogo bliski takve razbiranja. Pogotovo sa golemata čerka, koja u nekoj momenti stvarno mi je, ne u nekoj momenti, u sekojaš, je така и посаба страна и другар и пријател. Се помагаме. ДНК-та ни кажува, ти потежи на собе, ти си кажува, ме за терапија, за диета и се дружиме многу го. И свано ова весело семејство и сакам да биде срешно и задоволни сите. Веруваме во Господ и веруваме во семејство. На сите би им препорачали. Не мора 6, али барем 3. Дечиња секој треба да има, навистина, тоа е големата радост. Голема жртва, али голема радост. И верувајте дека секое дете си носи со себе една огромна среќа. Што ние на своја кожа го осетивме. Апелирам до сите, значи, и ако не може да станат биолошки, апелирам до сите, направете голем труд у своите деце, био кој, и овие услови што ги дава владата, значи, за инвитро и свети работи, искористите се. Значи, по големо богатство немате од дете. Значи, све може да купите, само не може да купите здравје. И оно што може највише да бе усреќи, знаете колку ли е, како да кажам, колку е убавината кој ќе го сетите мирисот на дете покрај вас. Значи, не може ни еден мирис да се купи, ни една фабрика не може да напрете мирис. Може ми ги пусти? Денеска нема ништо тешко, секој си има своје место во овој дом и чи има стално тие во овој дом. Толку сме уиграни, толку сме сите ја знаеме својата работа и својата позиција, што Марко дури и не го сети. 6 деца е полесно да се чува од колку едно или две. Не го сеќаме, секаде се вклопува. Малце станот го реновиравме, го приспособивме да децата да си имаат своја капче, така има и за Марко и сега е со нас. Значи Марко донесе една неочекувано голема среќа на ова семејство. Марко, кога излезе, значи, сите слушно се бориме кој ќе биде со него, кој попрво, значи, ќе го земе. И сите вела дека, всушност, секој дете представува една сладка мака, меѓутоа, тоа не е случај сега со нас, поради тоа што сите синхроно работиме, сите исполнуваме некои своји обврски, така да воопшто не се ни забележува. Ова е волшебно успивање, дури кога никој не може да успее, значи да го успие, јас на овој начин успевам. Време е за бебе. За празниците не можевме да дојдеме, дека Марко беше мал. Сега може да им ги честитаме празниците. Јуњо, звони на гости. И посакаме се. Тата може! Добар ден, еве со закаснување празниците да ви ги честитаме. Марко ни беше мал. Па не можевме да дојдеме. Браво. Како сте, дечиња? Добар ден. Како сте, добри? Денеска во посета на Исуетецкото село, ние семејството Билбиловски, Весна и Влајко, што со години наносат се донатори на селото. Овој пат, во оваа прилика, тие се во посета на едно наше семејство и оделија материјална донација за самото село, за поддршка на децата кои што живеат во семејството. Оваа донација, како и сите поранешни донации, се добредојдени во детско село, заради тоа и во самото семејство, заради тоа што тие го олеснуваат семејниот буџет и функционирањето во семејството.
Вака, значи, концептот кога е направен за самото функционирање на ЕСОСетско село 49-та е, Херлаг Майнер е нашиот основач, тој бил лекар-педијатар. И после Втората светска војна видел дека многу деца се без своји родители, а многу мајки останале без своите деца во селото Имство, Австрија. И ги земал дечињата и ги однел во куќите каде што биле сами мајките. И така е започната идејата 49-та година за првото детско село. Денеска во светот се 500 села, во 135 земји на сите континенти. И тогаш многу било тешко да се најде некој кој што 24-часовно ќе се грижи за децата. Така да тоа била ЕЦС мајката, мајката се вели дека е таа, и дека е доволно еден стабилен столб да има во едно семејство, кој што ќе добива поддршка од тим. Така. Каде и од директор во село, бидејќи директорите живеат во село, и каде што ќе се дава поддршка во грижата за децата. Ајде, пријатно. Пријатно. Драго ми беше. Пријатно. Ајде, пријатно. Дечиња, пријатно. Се гледаме. Ајде. Ајде, злато. Ајде, симнувај се. Оп. Дај ми на мама рачун. Ето, како што ветиме, собравме малку скромни некои средства да ги донираме на нашите пријатели во детско село, кои ќе ги искористат најверојатно за нивни потреби. Би апелирал до сите граѓани на Македонија кои можат и колку можат, и колку можат да од вас некои средства за... и да се сетат новие дечиња кои што се прекрасни, наши другарчиња. Би посакал многу здравје во име на нашето семејство и поубава иднина да имаат. Дај Боже. Да во наша земја уми деца одат, што на мајка личат и на татко свој. Макар секој трето штрко да го носи, штрко да го носи. Помисли на нас, помисли на утре, што помислиш на мене, помисли на себе. Чукна и тој час за едно ново утро. Време за бебе, време е за бебе. Помисли на нас, помисли на утре, што помислиш на мене, помисли на себе. Чукна и тој час за едно